Нов специализиран душек доби боречкиот клуб Олимпија донација од бугарската амбасада. Душекот е со поголеми димензии од предходниот, а е со цел помош на децата, младите спортисти да напредуваат и постигнуваат значајни резултати. Ова е уште една во низата донација од бугарската амбасада за штипи државата со цел развојот на децата и младите. Таа е поредната ни донација во штип. Ова е континуирана донација во штип. А овој пат донировме душек. Специјален душек за борба со цел да помогнеме на децата до 15 години да можат да тренираат и во надпреварувањето да бидат на ниво. Ова не е прва донација во штип. Предходно донировме во детските градинки. Ова е дел од помошта за развој на децата која ние како држава во Европската унија ја даваме на вашата држава за да и помогнеме за развојот. Во вашата држава помагаме и за развојот на децата со аутизам. Душекот е реална потреба за членовите на боречкиот клуб Олимпија, велат од клубот. Додаваат дека на ваков начин имаат можност да тренираат и помладите и повозрасните членови и да се подготвуваат за разни надпривари и високи резултати. Истовремено упатија искрена благодарност до бугарската амбасада. Душекот ни беше доста потребен, пошто ова е нов душек и доста е поголем од старио. Меѓутоа, сега кога ќе се наместат двата душека, постарите ќе тренираат на едниот, малите тие почетниците ќе тренираат на другиот душек. Душеко е од донација од бугарската амбасада, голема благодарност до нив. Супер е. По квалитетен и 12 на 12 душеко е. Значи, нов од фабрика нема. Во меѓувреме продолжуваат тренинзите на членовите на боречкиот клуб Олимпија, кои се подготвуваат за престојните турнири и надпривари.